За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите свинско со печурки во земјена тава, печено во рерна. Свинското филе го сечкаме на коцки. И ставаме да се пржат на загреано масло во тенџере на оган. Посолуваме. Во друго тенџере со половина литар зовриена вода ја ставаме коцката да се вари супа. Додека месото се пржи, ситно ги сечкаме главиците кромид. Ги додаваме во тенџерето со испрженото месо. Откако кромидот ќе омекне, додаваме 30 грама путер. Шампиньоните ги сечеме на половина. Ги додаваме во тенџерето. Пиперката ја сечкаме на парчиња. Ја додаваме во тенџерето со запржените шампиньони. Доматот го сечкаме на коцки. И него го додаваме во тенџерето. Откако и зеленчукот ќе се запржи, го налеваме виното. Наросуваме мелен црн пипер. Го додаваме мешаниот зачин. Потоа го додаваме сенфот. Макдоналдсот ситно го сечкаме. Го додаваме во тенџерето. Ја додаваме киселата павлак. Откако содржината ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Во тава на оган го ставаме преостанатиот путер да се загрее. На загреениот путер го ставаме брашното да се пржи. Мешаме за да не загори. Откако запршката ќе добие златно-жолта боја, ја налеваме супата од коцка. Мешаме со жица за матење. И размешаната запршка ја додаваме во тенџерето. Потоа содржината од тенџерето со црпалка ја ставаме во земјена тава. Тавата ја ставаме во рерна, печеме 40 минути на температура од 180 степени. Ја вадиме тавата од рерна. Начинија за сервирање со црпалка ставаме од свинското со печурки во земјена тава. Декорираме со ситно сечкан француски мантонас. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 60 минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Мерло со рубин црвена боја и арома на презреано грозје, мед и смеса на карамелизирани шумски плодови. Се служи на температура од 16 до 18 степени.